Нема сертификат за вакцинација за влез во државата. Оваа препорака ја донела Комисијата за заразни болести и ќе чека да биде потврдена од страна на кризниот штаб во владата. На сила, уште останува мерката сертификат за вакцина или за прилежан ковид во затворените делови од угостителските објекти. Внимателно и понатаму ќе ги следиме мерките, не ги релаксиравме, не ги повлековме сите мерки кои што се на сила. Она што можеме да го видиме од нашето соседство е дека нели во моментот кој ќе ги повлечете поголем дел од мерките може да имате влошување на епидемиолошката состојба. Затоа, како што и до сега беше принципот на работата на комисијата, продолжуваме понатаму внимателно да ги подигаме, да ги укинуваме рестриктивните мерки без да ја влошиме епидемиолошката состојба. Доколку настане влошување на епидемиолошката состојба, секако се уште постои можноста да некој од овие рестриктивни мерки кои што се укинати биде вратена повторно на сила. Светската здравствена организација објави дека следи неколку десетици случаи на две нови подварианти на високо преносливиот вид на коронавирус Омикрон во опит да процени дали тие се позаразни или поопасни од претходните и дали имаат влијание врз имунолошкиот потенцијал за избегнување. Министерот за здравство Сали вели дека се уште е рано да се избрзува со проценките. То може ли конечно короната да ја прогласиме за умрено? За жал, се уште не можеме да ја прогласиме за умрена. Од комисијата вела дека бројката на хоспитализирани се намалува, а заразените се со лесни симптоми и на комисијата од ковид болниците и било соопштено дека нема ниту еден пациент на респиратор. Само еден е на СИПАП маска, а мал број на пациенти имаат потреба од кислород. Доктор Мехмедович вели дека вакцинацијата се уште не е на задоволителното ниво, но се уште е потребна.